Негувајќи ги традиционалните вредности и оваа година, во периодот од 23. до 25. август, ќе имаме можност на едно место да ги видиме и вкусиме традиционалните локални производи, ракотворби и сувенири, изготвени од вредните раце на врвни мајстори и изложени на сајмот за локални производи Малешевијата на Дланка. Овој сајм долги години е нераскинлив дел од манифестацијата Етноплоштад фестивал и представува промоција на богатата ризница малешевски производи и доближување на истите до потрошувачите, како и можност за запознавање на малешевската традиција, но и да се вкусат на далеку прочуените малешевски специјалитети. Сајм на традиционални локални малешевски производи Малешевијата на Дланка. Повелете од 23. до 25. август во Берово, во рамки на Етноплоштад фестивалот 2024 година.